Капела Роса ви представува. Добре дојдовте во Блиски средби на Тера. Кога ќе поканам новинар во мојата емисија, се чувствувам како риба во вода, но денес имам повеќе од пријатна задача да разговарам со еден од новинарите кои се директно поврзани и со моите почетоци во новинарството, така што неговото присуство тука во студиото на Тера има за мене и емотивно значење. Роден во 1949-та во Црвена вода покрај Охрид, дипломирал книжевност и македонски јазик на Филолошкиот факултет во Скопје. Со кратки излети во политиката, целиот свој работен век го минал во својата професија. А тоа е новинарството, запечатени, електронски медиуми, новински агенции во Македонија, поранешна Југославија и светот. Тоа е еден од пионерите кога станува збор за македонските приватни комерцијални медиуми. Во 1992-та го формираше Супер Радио од Охрид. За македонците во Албанија го формираше Радио Преспа во Пустец. Со писателот Милован Стефановски го формираше магазинот Интервју. Ја формираше и независната новинска агенција Импрес. Денес одблиску со новинарот Веле Митановски. Добре дојдовте во студиото на Тера и добре дојдовте во Битола. Благодарам, особено ми е драго. И јас сум емотивно врзан, барем по три основи. Бидејќи заедно имаме заеднички почетоци со медиумите и развој. Тука бе војник и бидејќи вие кажавте Црвена вода, јас да дополнам, бидејќи Ванчо Николески долги години живееше тука во Битола, тој ми е мој прв комшија, може би и прв учител, не знам. Времето ќе покаже. Интересни сознанија. Студиравте книжевност и македонски јазик, како што каже во најавата. Како се случи да ве понесе таа силна вода на новинарството, кој што многумина ги има одвлечено од она базично познавање на науката со која што планирале да се занимаваат? Најверојатно не сум планирал да се занимавам со новинарство. Меѓутоа со пишување да, од првите почетоци. Ако не од прво до четврто, сигурно до осмо оделение, веќе бев определен за пишување. Некаде седмо-осмо оделение во Белчишта. Јас патував од Црвена вода до Белчишта, од 5 до 8 одделение, тоа се 10 км во еден правец, уште 10 назад 20, мало низ поле, малко низ планина. И така ја имам земјинава топка неколку пати обиколен пешки. И тогаш имаше некаков конкурс награден, се сеќавам на темата, огнот добар слуга, но лош господар. Ја освоив првата награда и после тоа веќе беше патот отворен. Гимназиските денови во Охрид, имав не гимназиско гласило. После тоа следеше Скопје, Млад Борец, студентски збор и така натам. За кој медиум започнавте професионално за прв пат да пишувате? Професионално? Платено е, ве. Платено. Јас од првите денови работам платено новинарство, тогаш бе фабрички новинар во големиот текстилен комбинат Отекс, символот на текстилната индустрија се разбира заедно со Тетекс, а Стибо. Јас бев 4 години новинар во Отекс. Значи, тука почнав. Практично почнав во работничкиот универзитет во Охрид како професор, но само еден месец. Така се случи. Тогаш беше Милчо Балески председател на градот, на општината, сега градоначалник, термин. Еден месец бев професор, видов дека не сум јас за тамо. И го посетив него, тој беше пред тоа новинар. Знаеше што е пишување, знаеше што е новинарство. И тој ме препорача во Отекс, таму понудив програма, она што денеска се нуди, јас го понудив некаде 72 година, и не беше проблем да бидам прифатен од раководството на Отекс и така почнав.
Дали темел во познавањето еве и на новинарството ви беше познавањето на македонскиот јазик и книжевноста? Да, ми користеше. Нели често се споменува дека новинарите не се писмени, вие... Не, ми користеше сека. Тој проблем го немавте. Да, ми користеше особено во познавањето на јазикот. Имавте од кого да учите во новинарството? Да, да, јас учев. Веќе го спомнав Милчо Балевски. Сакам сега да го спомнам и Љубен Батковски. Тоа се првите новинари после војната, кои што на Охрид му даваа печат. Батковски беше долгогодишен новинар на Нова Македонија. Милчо Балевски на некој начин ги зацрта и моите патеки, малко во политиката, повеќе во новинарството, така што јас отидов онаму каде што Милчо беше, тоа е Тањук. Јас Тањук го третирам, го доживувам како не само Тањук, мислам агенцијското новинарство, како мојот професионален олимп новинарски. Милчо беше таму, подосна Милчо беше директор или во Министерството за информации, во Министерството за надворешни работи и така натаму. Така што јас и таму појдов. На некој начин, ето, Милчо Балевски ми е човекот кој што го расчистуваше патот пред мене. Што за вас тогаш значеше да се биде угледен новинар? Или како ги гледавте новинарите во тој период и ги класифициравте во таа категорија угледен новинар? Пред да одговорам, бидејќи сум во Битола, сакам да поздравам едно семејство, Паришко, кои што се и мои познати, но беа блиски со Милчо Балевски. Ево, Милчо е покоен, да се подсетиме на него и преку нивното пријателство, бидејќи ќе ја гледате емисијава. И сега прашањето беше за... Кој тогаш беше угледен новинар? Угледноста. Па, имавне ние тогаш угледни новинари. Имавне новинари кои што јас... Кои карактеристики требаше да ги поседуваат? Професионализам. Пред се професионализам. Имавне новинари кои што од аспект на професијата се ненадминати. Денешното новинарство е далеку во поглед на професијата и одговорноста за она што ние го негувавме во младоста. Тогаш не се случило да се напише дознаваме, како што дознаваме, или од не знам какви извори дознаваме. Тогаш постојаа два извори. Еден кој ќе ви каже, друг кој ќе ви ја потврди информацијата или ќе ја проверите. Да речеме, од помладите, бидејќи бевне и пријатели, блиски, Тихомир Илиевски, кој што отиде во надворешното новинарство. И мислам дека сите луѓе што отидоа во надворешното новинарство имаа успех, затоа што надворешната политика беше на некој начин во Југославија, се зборувам во наше време, зацртана, она што србите викаат утабана. И таму не можеше да се погреши. Правец еден имаше, додека во надворешната политика можеше се погреши. И да речеме до Грамаджиев, Тикомир Илиевски и така натаму, израснаа до врвни имиња, особено Зоран Дограмаджиев, кој што беше поим во Тањук, каде јас исто така поминав долги години, на кого што од Индија, како дописник Јосип Броз Тито, нема да веруваат гледачите, но јас сакам да бидам сериозен, му веруваше повеќе на Зоран Дограмаджиев на својот амбасадор, затоа што Зоран Дограмаджиев имаше повеќе отворена врата кон Индира Ганди од колку самиот југословенски амбасадор. И конечно ние во тоа време имавме повеќе дописници од колку што државата имаше амбасадори во странство. Ето една споредба, еден пример каква редакција беше Тањук. Дали во новинарството како професија сметате дека има нешто што го нарекуваме прст на судбината? Среќа, малер, во смисла сплетна околност кои што ве носат или ве спречуваат нешто да направите? Има. Јас со Бајле се пошегував на Фейсбук, најдов информација. Министерот за одбрана бил кај некој командант на СВОР или на НАТО, не знам на што, кој се вика Фарина. И јас се пошегував дека Форина отишол кај Фарина. Значи, има нешто во космосот, секако,
што ги предодредува судбините, но за новинарството не верувам многу на талентот, иако треба да се има, верувам на окружувањето. Јас мојата книга ја почнувам, првата книга Рани спомени, со така една сцена на една дама која што ја иден денеска не су ми пришол, не ја ни познавам. Бидејќи јас често шетам, одеше секој ден на мостот студенчешки канал во Охрид, се свртуваше кон градот и се прекрстуваше. Му се крстеше на градот, не на светци, реални во политичка смисла и така натаму, туку на градот. И јас во мојата книга пишувам дека мене градот ме создал. Најверојатно и добар дел овде во Битола ги создал градот. Кога говориме за градот, говориме за атрактивноста. Говориме за настаните. Значи, новинарот го создаваат настаните, не обратно. Кога новинарот создава настани, тоа завршува трагично. Имаше еден случај некаде во Јужна Америка, кога новинар, телевизиски беше, убиваше за да создава сторији. Имаме, ние имавме еден во Кичево случај на мој пријател новинар, за кој што исто така трагично заврши, иако јас и ден денеска не верувам дека тој го правил тоа, зашто беше обвинет, бидејќи ако беше така, најверојатно немаше да се удави во една кофа вода. Но да го оставиме тоа, значи да заклучиме дека сепак новинарите ги создаваат настаните. Не е случајно што Охрид има развиена медиумска заедница, Битола има исто така, Штип има исто така. Може да говориме за тоа што е национално, што е локално. Сега тие граници се со современите средства тотално избришани. Меѓутоа и кога не беа избришани, ако Охрид во еден период ви е прв културен, или прв дипломатски, или прв политички центар, вие и да не сакате, ќе се среќавате со имиња. Јас сум се среќавал со, ето да речеме, сите председатели во бивша Југославија, подоцна земјите што се самостоија, со бугарски раководители, албански, со Бериша сум бил и личен пријател во еден подолг период и така натаму. Значи, амбиентот ги создава новинарите. Никако обратно. Што е обратно, тоа е трагично. 92-та година се охрабрувате и вплувувате во една иницијатива која што трае до денес, тоа е знак дека е успешна приказна, формирањето на Супер Радио. Што ве поведе тогаш, ентузијазам или некој друг мотив? Ме поведе тоа што се случуваа тектонски пореметувања во земјата. Ме поведе тоа што сакав да бидам новинар, а не знаев како ќе се развиваат настаните. Јас 91-92 бе все уште во Тањук, се сеќавам Мартин Тренески беше министер за информации и тој дојде лично во Охрид. Мислам дека тогаш се уште го нема в радиото, не се сеќавам. И тој ме повика да се повлечам од Тањук и да преминам во не денешна мија, во зародиш имавме ние Македонско пресбиро се викаше. Али при Министерството за информации и тука почнав не со Милован Стефановски да ја градиме првата агенција, која што подоцна Зоран Иванов и формално ја формираше и беше, ми се чини, прв директор и основач на мија. Но ние ја работевне многу, 2-3 години пред тоа. Во вашата професионална биографија има неколку години кои што ги посветувате на политиката. Го сметате како излет или од ова временска дистанца како гледате на тој период? Па добро, сега не ви одговорив целосно за радиото. Значи тогаш беше малку и предизвик да се направи нешто ново, како што и вие подоцна тоа го направивте. Горан ми се чини прв почна од Штип. Јас бев некако вториот на овој дел и го водев околу 10 години радиото, сега тоа успешно продолжува и без мене. И сега да одговорам, ќе ме подсетите на политиката. На политиката. Значи, гледавте во политиката? Да, вие рековте дека политиката беше излет за мене. Значи, јас не сум, и кога пишувам за себе и во книгите и воопшто, говорам дека не сум излегол јас од новинарството. Значи, јас немаше да влезам во политиката ако тоа не беше врзано со новинарство.
Значи, јас сум имал понуди од во тоа време од лидерот на СДСМ, Црвенковски, многу порано и на многу повисоки функции. Но јас кажував дека од Охрид не сакам да се преселувам, тој тоа го знаеше. Но една прилика испадна во Скопје, јас и Зоран Иванов отидов некај Ѓорѓи Спасов на иницијатива на Иванов. И тогаш Иванов го покрена прашањето за моје евентуално одење во Скопје во Агенцијата за информации. Предходно беше Министерство. Спасов тоа го прифати, го пренел на пресателство. Колку што јас знам, Бранко прашал да зарем тој би дошол во Скопје, брз основа на искуството. И јас воопшто не се видов со Бранко, ниту разговарав за моје одење во Скопје, за конкретната функција. Верували или не, од телевизија дознав дека владата ме избрала за директор на Агенцијата за информации. И јас отидов затоа што тоа беше сепак новинарство. Јас таму направив нови билтени, тотално ја преструктурирав агенцијата, ја свртив кон медиумите. Јас се сеќавам, ми се чини, дали и ти ќе се присетиш, не знам, но најверојатно сум човекот кој што се отвори кон локалните медиуми и предпоставувам дека една ваша денес успешна колешка за прв пат беше со нас во Атина, со премиерот Црвенковски, и таму која се собравне во нашата амбасада, во представништото, новинарите од локалните средини на премиерот му кажа дека ова е прв пат на посета на премиер надвор во било која земја да има од сите локални медиуми. Сега колешката ваша е афирмирана, пишува и за национални медиуми, но се надевам дека и таа ќе се присети дека за прв пат беше надвор од земјата со еден премиер во времето кога јас ја водев агенцијата. Зошто се смета дека е можно опасно или еве да не речам страшно еден новинар да се поврзе со политиката, а пак во светот искуствата, особено во современите демократи, многу често покажуваат дека новинарите се испробуваат и како портпароли, и како луѓе кои што носат одредени обштествени и политички функции, и тоа не им се смета за зло. Станува збор за неукост на овдешното население дека, нели, како ѓаволот крст се бега од политиката кога станува збор за новинарството, или вие имате некоја своја теорија? Јас исто така сметам дека не е упатно новинари да влегуваат во политиката. И јас уште еднаш ќе повторам, јас немаше да влезам ако не беше врзано со новинарството. Агенцијата беше, значи, чисто врзана со новинарството и даваше новинарски производи. Конечно. Има случаеви на големи величини, до Черчил да речем. Позната е неговата изјава, кога е најдобро да се излезе од новинарството, нели, да не ја парафразираме, но мислам дека вистинските новинари, ево јас нека бидам невистинскиот, тешко би прифатиле да влезат во политиката, затоа што политиката е прашање на компромис. И новинарството е прашање на компромис, да се разбереме, но не во таа мерка. Моето искуство од политиката е разочарувачко. Јас дури и не издржав 4 години. Јас самиот на 3 години поднесов оставка, ако се сеќавате. Се сеќавам, да. Потоа бев поигран на случајот, бидејќи веќе бев на некој начин влезен и пратеник, но таму беше моето искуство уште поразочарувачко, бидејќи јас парламентот го сметав како храм, како црковен храм. Јас сметав дека во парламентот ќе го најдам цветот од нова нација. Интелектуално, умствено, политички, душевно, како да ви кажам, човечки. За жал, таму најдов примероци кои се сушта спротивност од ова што јас пред малку го кажав. Јас и друг пат сум кажал и сум пишувал дека тој дел од мојот излет во политиката беше тотално разочарувачки. И мислам дека новинарите кои што држат до себе, сепак нека се останат во професијата. Горчливиот вкус е тој кој што веројатно ќе остане од политиката.
Во тој период направивте еден потек кој што прилично изненади во позитивна смисла, иако предпоставувам имаше опортунисти или луѓе кои што противречеа, да иницирате формирање на Македонско радио во Албанија во Мала Преспа. Тоа е пред политиката. Пред политиката? Има впечаток дека тоа го правевте додека бевте во... Не, тоа е пред политиката. Тоа се случи вака. Мене ми е близок Христо Никовски. Куќен пријател, доаѓаше често кај мене, тој има стан во Охрид, на Великден, на визита и така натаму, но многу често шетавне по кејот, покрај езерото, и во една прилика Аристо ме праша дали е можно да направиме нешто за македонците во Албанија и во Пустец, особено, во тој регион на Мала Преспа, од аспект на она што јас го работев. Јас реков, ќе размислам. Аристо беше голем посветеник на својата професија и македонците од Албанија и ден денеска ќе ви зборуваат за Аристо Никовски со пиетет. За него се вели дека тој виза можел да даде и на пат, и на улица, и во Пустец. Значи, толку бил приврзан кон македонците, но се да него фалиме. И таа работа почнав јас да ја осмислувам лека по лека и искористив нео. Сега веќе може да откриваме и детали, бидејќи тогаш искористивне на прилика, Љубе Бошковски беше министер за на полиција, за внатрешни работи, и одеше во Пустец да дели лични карти, пасоши на македонците. Не знаете таа еуфорија. Да. И ние со секретарот на амбасадата, со дипломатско возило, ја внесовме опремата. На еден ризичен начин, многу искористивне влегувањето на Бошковски, такав као во придружба. Потоа со син ми одевне го монтиравне тоа. Почна да делува. И случајот сакаше првата моја, веќе како функционер посета, со премиерот надвор, да биде токму во Пустец. Тогаш беше веќе Фатос Нано премиер на Албанија. Се сеќавам јас кај стење на граничниот премин се качи горе со сопругата. Лично го пречека премиерот Црвенковски на граничниот премин. Го покани да појде во неговиот джип. И тој возеше до Пустец. И тогаш јас премиерот го замолив, бидејќи таму имаше некоја дали неизменична струја, се како е вика, не знам од техниката, и често немаше струја, да. Испаѓаше. И на моје барање, на моја иницијатива, Бранко, радиото се уште делуваше тогаш, и Бранко им подари агрегат, за да можат постојано да имаат струја. И само треба да кажам уште дека и Дасто нешто помогна, покрај Христо Никовски, и треба да кажам дека Супер Радио го сносеше и товарот на обука на првиот персонал. Беа тие двајца, едно момче, едно девојче во Охрид, неколку недели во радио, во Супер Радио, учеја, ние одевни, и така тоа почна и беше настан за тоа време. Не, и убава историја во секој случај, мислам. Да, во мојот живот секако. Да. Вели Митановски, новинар, познат на македонската јавност, е мој денешен гостин. Ова е првиот дел од емисијата. Имаме вообичаена пауза за реклами. Останете со нас, се враќаме за неколку минути назад. Добре дојдовте назад во Блиски средби на Тера. Новинарот Веле Митановски, мојот денешен гостин, ги користиме неговите пензионерски денови на еден совршен начин да се вратиме малку и на минатото, меѓутоа да зборуваме за она што него сега го инспирира и како ги троши деновите на заслужена пензија, иако во новинарството мислам дека тоа е невозможно. Иако припаѓате на генерацијата на која што технологијата и новите медиуми некако не им одат рака под рака или не им се драги, вие покажувате свое присуство и на социјалните мрежи,
нормално баратате со техниката за да можете што подобро и полесно да ја примените во вашата па и секојдневна работа. Покажавте иницијатива за формирање на електронска новинска агенција Инпрес и, како што реков, активни сте на социјалните мрежи, дури јутринскиот статус денес го споделивте со нас. Што е тоа што ви кажува дека вие нема да бидете новинарски диносаурус или нема едноставно да се врзувате за некакви периоди од минатото кои што сметате дека нема да ви го променат мислењето, барем кога станува збор за класичното новинарство? Јас пред малку зборував, значи, она што треба да е константно, тоа е професионализмот. Честноста кон професијата. Се друго е учење и развој. И денеска е учење. И она што јас кај вас сум е учење на некој начин. И социјалните мрежи се учење, и електронските медиуми се учење. Тоа доаѓа од таму што новинарот е стално новинар. Тој се додека диши ќе биде новинар. Јас се шегувам дека новинарот е нешто како селски доктор. 24 сати е на располагање. Мината сабота бев во Штип на еден многу убав повод, кај еден мој драг пријател Иван Бојаджиски, кој што славеше 50 години активно новинарство и издаде книга, отпечати книга, издаде која што може да биде добар учебник за младите новинари. И колку што ми кажа, на Универзитетот во Штип има група од десетина студенти на кои таа негова книга ќе биде учебник сеја. Значи, 50 години, тој ги минал сите фази. Но ете, не се предал да учи 50 години, да ги совлада сите техники и сегашни, и да се разбереме и техники на новинарството. Новинарството пред 50 години и денеска не е исто. Точно. Во структурата, во начинот како се формира една вест. Во брзината. Во се. Во се. Значи, не е исто новинарството. Јас се сеќам, ево ќе ви споделам едно искуство, Любен Батковски. Значи, го сметам за мој учител. За човек кој што и денеска сакам да, еден од охријаните со кои можам и денеска и сакам да разменам мислења и искуства. Тој, да речеме, на негова крилатица беше: веле, напиши го текстов денеска, остави го ноќеска нека прележи, утрото е попаметно од вечерта, нели? Сабајле ќе го испратиш, тогаш по пошта. Е, се замислите ви денешна ситуација, да го направите денеска, па ноќеска да прележи и утре по пошта да го испратите. Тоа е невозможно денеска. Значи, денеска е секунд. Новинарството е секунд. Секунда, минута и така натаму. Од тој аспект, ние ќе учиме вечно. Додека сме живи, ќе учиме. И јас, да речиме, првата информација или вест што сум ја пишувал, а да ја гледам на екран, да ја вајам, било во Тањук. Та било, бидејќи Тањук, уште јас таму отидов некаде 86-та, мислечни, година. Така, 86-та отприлика. Значи, уште 86-та година таму се работеше на екран. Технолошки. Беа напред. Меѓутоа, сепак беше тоа почетен стадиум. Замислите каде е денеска. Да речеме, за нас во наше време, средно време, беше поим како овај кога ќе прочитавме дека постои можност некаде во Америка да авторот од некој дел на светот му се остави простор во вестник и тој може да влезе со информација, али исклучок. Значи, исклучок. Посебен автор, исклучок, не знам кој. И да му да влезе во вестникот. Замислите денеска. Секој од нас може да влезе преку социјалните мрежи, преку електронските медиуми, во истиот секунд. Ете каде отишло новинарството. И сега, ако некој тоа не го учи, или не го прифати, ќе биде изгазен. Да. Се уште има новинари кои што се вика, јас сакам на машина. На машина, да, звукот е... Не може тоа, готово. Помина. Помина.
Кој остана вашиот најомилен новинарски жанр? Сигурно сте се испробале во сите, меѓутоа нешто останува ваше. Да, јас ви кажав, јас сум се испробал во сите жанрови. Ја имав среќата или судбината, кој како ќе го доживува, да се развивам по една вертикала од новинар во фабрика, во Сдружен труд, тоа се викаше, во Текст да ја формирам информативната служба, од Билтен до радиостаница, преку Весник, и по целата таа вертикала да стигнам во Тањук. Јас често сум кажувал, и ево ќе повторам, дека јас новинарството не сум го знаел додека не отидов во Тањук и додека не отидов таму на обука, неколку недели во Белград. И ден денеска мислам дека агенцискиот производ е она совршеното, затоа што агенцискиот производ е тој кој што е прилагодлив за сите медиуми и за сите жанрови. И имав среќата да имаме една уредничка на дописна редакција која што се викаше Роса Грчич, која што во мене препозна потенцијал, ме ангажира, ме викна на обука и ми остави еден аманет. Викаше, Веле, ќе пишуваш онака што ќе може да те разбере и академик од Француска или со Француске, значи во Белград улицата, и чобанин со Копаоника. Значи, ние, агенцискиот новинар, треба да направи производ, бидејќи, ето и некој овчар на Копаоник, слушам, може би радио Белград или не знам што. И тогаш беше учење одново да се научи јазикот, значи јазикот српско-хрватскиот, што викам не тогаш, да се научи до совршенство, бидејќи се добиваа порачки од сите телевизии, од сите радија, во живо, во тон, мислам, тонски извештаи, каде вие не смеете да тропате со падежи и така натаму. Како што денеска гледам и слушам наши новинари, кои што се кажуваат за уредници на телевизии национални, на весници национални. За жал Весник кој што јас сум ја минал младоста вечер. И кога ќе ги слушате на белградските медиуми, како говорат и како употребуваат падежи, тоа е срам за македонското новинарство. И јас сум напишал и ја завршувам таа книга. Сеја конкретните имења нема да ги кажувам. Вие знаете на што асоцирам. Сепак за дами не се зборува за дневниот грб. Велам дека тоа не само што е пораз за македонското новинарство, туку и мој пораз личен, особено што најубавите години сум ги минал во вечер и во Тањук. Слушнав дека истата личност е и наводно дописник и за Тањук, но имаме на ограда и така ја завршувам мојата втора книга. Ако беше моја утеха некаква и ако е, тој пораз е фактот што јас сепак бев во вечер во времето на Мирко Миронски и во Тањук во времето на Михајло Шарановиќ. Кога говорам Шарановиќ како директор и дописник од Москва и Пекинг, сакам да кажам дека тоа беа стандарди кои бараја, ако сте дописник од Пекинг, совршено да пишувате кинески и да зборувате. Ето тоа беше Шарановиќ. Заедно со писателот Милован Стефановски го формирате магазинот Интервју. Што ве поттикна на тоа? Сакавте да се испробате и во собствена иницијатива поврзана со печатен медиум? Да, па јас веќе го имав тогаш Радио Супер. Да, знам. И чувствував недостиг на... Јас го сакам Интервјуто како жанр. Во Југославија имаше Весник Интервју. И сега има електронски медиум Интервју на Мишолич. Да. И Мишолич прави прекрасни истории. Јас 2-3 пати сум бил гостин кај него. Прави прекрасни интервјуа и има читан медиум. Мислев дека е празнина една во македонското новинарство, но за жал од други причини тоа не траеше долго. Кога сме кај интервјуата,
Вие сигурно гледате позитивно на нив во вашата кариера, бидејќи сте имале шанса да интервјуирате разноразни, кажавте, и по вертикала и по хоризонтала луѓе кои што некако допреле до професијата која што ја работете. Се каете ли за некои прашања кои што сте ги поставиле, или пак денес се каете заради некои прашања кои што не сте ги поставиле кога сте имале шанса да водите интервју? Па може би за тие што не сум ги поставил. Добро, јас се имав среќата да правам многу интервјуа. По самото признание на Сали Бериша во 89-та година, тој кажа дека со мене го имал првото интервју со странски новинар. Тој се уште не беше ни председател на Демократската партија на Албанија. 89-та година, кога јас го направив првото интервју, беше, се сеќавам, на тој лекар, беше на служба. И неговите го извика во една така мала кутичка, виличка на улица Азин Вокши, зад хотелот Тирана. И тука го направив на првото интервју. Мислам дека сепак би жалам за тоа што не сум го поставил. Имав среќа да правам интервјуа со многу славни личности од политиката. Ако ја говорам славни, не мислам да, на политичарите, да речеме. Преко Охридско лето сум правил интервјуа со, навистина, со еден Леонид Коган, со Андре Навара сум правил интервјуа. Значи, оно што било врв во музиката, како новинар сум се среќавал со многу славни личности, од Клуни до, ево да речам, најверојатно сум единствениот новинар од Македонија кој што имал средба со Наоми Кембл. Не затоа што јас сум посебен новинар во Македонија, него случајот сакаше така. Се снимаше некој филм во Мариово и таа дојде во Охрид кај момчето своје, кај актерот. Меѓутоа, дојде само до VIP салонот на аеродромот во Охрид и бидејќи јас им, во тоа време, да го спомнам покојање, Богоја Толевски беше директор на аеродромот, а инако комшија во исти влез и другари, и тој ме викна да направам интервју, да појдам, но не дозволи никакво сликање и никаков публицитет. Но ето, професијата дава такви можности. За среќа или за жал. Убедете ме дека новинарството порано, за кое што повеќе зборувате во оваа емисија отколку за новинарството денес, не работело со цензура. И кој цензурирал? Уредниците, соговорниците, или тоа си го правеле во форма на автоцензура самите новинари? Видите, Љубица, вие сте новинар кој што многу дал, иако сте помлади во новинарството, сте се вградиле во македонското новинарство. Да бидеме објективни, има доза на цензура и кај самиот автор. Меѓутоа, сепак проблемот не е во авторот. Во тој аспект проблемот е во уредниците. Во наше време проблемот беше што уредниците сакаа да бидат предпазливи за тоа што ќе речат политичарите. Оние што ги поставуваат за уредници, за директори и така натаму. И тоа беше видливо. Во сегашно време, за жал, ослушнуваат што ќе рече газдата. Значи, цензурата ја поврзувам со самостојноста, а самостојноста пак ја поврзувам и независноста со материјалниот статус, и сето тоа е еден затворен, да не кажам, зачаран, јаволски круг, кој што не им дава прецена уредниците да се искажат до крај, а тоа се пренесува и до авторите. Јас и ден денеска пишувам за Утрински Весник. Два пати во месец од колумни, редовно извештаи, и тоа го чувствувам, да се разбереме во еден утрински, кој што важи за
врв, сега во моментов врв на македонското новинарство од аспект на професионализам и ето некаква условна независност. Што треба да зборуваме за другите, што треба да зборуваме за оние медиуми печатени или телевизиски, кои што јас прв го воведов тој термин кај нас, се коалициски партнери на власта. Значи, ние имаме неколку национални телевизии кои што преку нивните газди се коалициски партнери на власта. Еден американски новинар напишал, неговото име е Абот Джозеф Либлин, го знаат они кои што добро ги пратат тие новинарски кругови. Тој изјавил дека слободата на медиумите е гарантирана само за оние што поседуваат медиум. Денес тешко можеме да збораме за независно новинарство и дали воопшто некаде и некогаш имало независно новинарство, има одредени примери на некакви светли примери, историски и може би актуелни, меѓутоа на вистина се ретки. Е сега, велат дека некогаш, па и сега, најдобрите новинари доаѓале од печатените медиуми. Што е она што новинарите од печатените медиуми го имаат, а го немаат они кои што работат за радио и телевизија? Вие сте ги проминали да, сите. Да, првин да кажем, Любица, дека нема апсолутна слобода, нема апсолутна независност. И јас премалку говорев за статусот материален. Ако немате берза на трудот, не можете да се префрлите од редакција во редакција. Ако дел редакции се врзани со власта, другите со опозицијата, и тоа отворено го пропагираат, тогаш, а земате 10.000 денари, значи. Ево, 15 нека се, 200-300 евра. Тогаш како можеме ние да говориме за слобода, за независност? Значи, клучот и основата е материјалната зависност. И од тука натаму, тука да завршиме, значи, во тој дел, бидејќи го елаборираме. Околу печатените медиуми. Јас би кажав дека јас работев 4 години во Вечер. Бев 5 години директор на Радио Охрид. Но новинар станав дури во Тањук. Значи, јас ви кажав дека агенцијското новинарство за мене е врв. Како производ, како професија. Но сега, бидејќи вашето прашање беше печатени медиуми. Во што е разликата? Разликата е што новинар во агенција или во печатен медиум, тој прави производ. Значи, новинарски производ. Тој го моделира, го ваја производов. Кој што е вест или информација или интервју, совршено не е битно. Што е тоа? Додека имаме ситуации во Македонија каде што водител, да речиме, станал и славен, и сакан, и популарен, и така натаму, и се одржува во медиумите, некои напредуваат до универзитетски професори, но седно јас не сакам да бидам колега со нив, да не ме сватите погрешно. Колега од аспект на производ, значи, да не ги навредиме сега презентерите и така натаму. Значи, за мене е новинар само оној кој што дава производ. Производ како вест, како информација, како некој жанр. Кој новинарски не, не е за мене новинарство она што е презентерство, да речем, или водителство. Да се разбереме. Кога бе во Кина официално, ги прашав колку им број издруженијето. Ми рекоа 800.000. Значи половина Македонија. А ги прашав што влегува во тоа издружение. Рекоа се што го пречекорува прагот. На медиумот. На вратата на медиумот. Да. Од чувари до шофери. Сите се тие новинари, затоа се 800.000. Значи, тука е правам таа разлика преку производот. Тука со мене имам две ваши книги, ама пред да ве прашам за нив, кои што навистина интересно ми изненадија, бидејќи книжевност, македонски јазик, предпоставив дека може би белетристиката ќе ви биде некако фокус на интерес, меѓутоа тие ми изненадуваат со нека комбинација која што зборува и за новинарска фактографија, меѓутоа преточена низ убавиот книжевен јазик македонски. Еден ваш хрватски колега, кој по професија е писател,
завршил книжевност како вас, а се занимава со новинарство, Драго Хедел е неговото име, некаде изјави. Не е лесен животот на писателот, а најтешка е комбинацијата, а денес толку многу присутна, во едно тело да живее и писател и новинар. Во најчест случај, новинарот е оној кој што го прехранува писателот, а писателот од тие скромни оброци едвај останува во живот. Вие напишавте две книги. Првата книга е Рани спомени, ја издадовте 2011 година, а годинава Спомени рани 2013 и ова книга се уште не е официјално промовирана во јавноста, па јас еве си ја имам таа привилегија, може би да имам прва во раката и да имам можност да ја прочитам. Што ве поттикна да посветите дел од вашето време, пишувајки, и што сметате дека, јас не можам да зборувам за книгите, бидејќи не ги прочитав, ги добив денес, меѓутоа, што тоа ќе остави во аналите на македонското новинарство? За првата книга, еден ваш колега овде, во Битола, од друга куќа, телевизиска, кога ја виде, рече дека сум направил тестамент. Кога ја разгледа малку. И таа е на некој начин тестамент. Втората книга е на некој начин аманет. Еве зошто. Значи, јас не намеравав да правам книги, да речеме, до пред 2-3 години, кога активно се занимавав со новинарство. Туку последниве 2-3 години, затоа што тоа е еден сублимат на животот и моите книги се комбинација, баш ова вие што споменавте за колегата од Хрватска, некаква компилација од животно искуство и професионално искуство. Тука има и литература и документаристика. Значи, ако во времето кога јас за Тањук сум пишувал за Вевчанскиот случај, да речем, и мои прилози од Завевчанскиот случај оделе во политика. Или политика ги порачувала. Таму имам не сервис специјалних дописа, се викаше, кога куќа било која ќе порача тонски или пишувани тексти така натаму. Јас имав среќата една политика да порачува текстови од мене. И проценив дека дел од тие текстови треба да останат во документаристиката. И во првата книга ќе најдете во делот, во одломката за Вевчани, ќе најдете оригинални текстови од политика. Но книгата е и доживување авторско, она што вие го кажавте, бидејќи на самиот почеток ви кажав дека книгата почнува на мостот Студенчишта, со една порака крстете се на градот што ве создал, а не на лажни големини. Втората книга е некакво ново доживување, ново дополнување, која што содржи документаристика, тоа се колумните во последно време, и некои написи. Ево ќе кажам ја еден напис објавен во Утрински весник, кој што открива дека првиот крвник до Сталин, Маленков, бил од Македонија. И тоа го тврди самиот Берија, дека бил од Македонија. Постои изјава од Берија дека Маленков бил од Македонија. Сега, која Македонија во тоа време е друго прашање. Не е ова денешна Македонија, да се разбереме. Но бил од Македонија. И јас дојдов до некои истражувања и тука ќе го најдете тој прилог кој што има не само македонско, не само балканско, туку многу пошироко значење. Ево, за случајот на Маленков, да речеме. Или Маленков. По-руски. По-руски. Така. Но, сето тоа е внесено во една животна рамка, низ едно животно искуство, низ анекдоти животни, за да стане едно интересно четиво. Втората книга носи порака, да речиме, првата книга е посветена на моите внуци четворица и носи порака дека таа е на мојата галаксија. Значи, галаксичка една димензија, тоа се моите внуци. Втората книга носи една порака ваква. Мотото е. Ова е секирата што ја направи дедо ми. Татко ми ја смени дршката, а јас го сменив сечивото.
Значи еден животен континуитет и сега да речеме мојот син ќе отвори нов циклус во професијата, во животот, во семејството и така натаму. Од тој аспект книгите се така вкомпоновани да е сега самиот наслов. Не е то само игра на зборови. Да, да речеме, првата книга вика Рани спомени. Тоа е временска категорија. Значи, 2011-та, јас сепак се чувствував немногу стар и не сакав да завршам со... Тоа е сеќавања се, како жан. Да. Значи, сеќавања со прилози. И сега јас не сакав да завршам тогаш, 2011-та година, на своите, да речеме, 62-3 години, да кажам дека, ево, јас све сум кажал. И ако животот, значи, продолжи, Господ не чува здравјето, предпоставував дека ќе има и други спомени, кои што, значи, први биле рани како време, но сега веќе имаме нови кои што се како категорија рани. Значи, не е то само игра на зборови рани спомени, сега имаме спомени рани. Сега имаме спомени кои се навистина рани. Дали се за политиката, дали се за нешто друго и така натаму. Но се рани на некој начин. Е сега, ако Господ даде, ќе излезе нешто ново, кое што ќе биде чиста литература. Ова е комбинација. Во очекување на тоа, ве прашав дали би било жал што не сте поставили некои прашања. Мене ми е жал што од планираното не можам да ви поставам уште неколку прашања, ма тоа ќе го ставиме за некоја друга прилика, заради тоа што и времето, посебно кај телевизијата, е ограничена. Брзо лета. Да, брзо лета и ограничена категорија. Ми беше навистина огромно задоволство, веле, што прифативте денес да дојдете до Битола и да бидете мој гостин во емисијата Блиски средби. Отворивме многу теми кои што може да бидат само поттик за некои работи кои што еве и мене ме заинтригира, меѓутоа ја интригираат и битолската јавност, а се надевам дека со книгите ќе имате можност па да се представите пред битолската публика. Или можда каде битолските читатели да можат истите да ги купат, да ги набават. Јас само можам да ви посакам здравје и темпото со кое што новинарството добро ве прати во пензионерските денови да си продолжи, зашто факт е дека еднаш новинар, цел живот новинар и тука нема одстапки од тоа. На крај на моите соговорници им давам шанса доколку сака да ми постават некое прашање, па за новинарот мислам дека тоа не треба да биде голем проблем. Да, и тоа е провокација. Повелете. Беше провокација да дојдам, ви кажам јас, и лично поради вас, и поради семејната, да речам, ситуација, да. И професионална, и пријателството, но и поради Битола, ме врзуваат спомени. Ево што би ве прашал. Значи, пак ќе се движи во рамките на тоа што го разговаравме. Минатата сабота бев во Штип, кај Бојаджиски. Таму беше добар дел од македонската елита, новинарска. И тој кажа дека во Македонија се случуваат процеси на скопјевизација, да кажеме условно, меѓу другото и на новинарството. Јас кажав дека со сегашните најнови средства за комуникација, за работа и така натаму, тие граници се избришани. Ево вие сте од една респектабилна новинарска куќа, респектабилно сте име, имате респектабилни имиња кои што пишуваат за националните телевизии, па ве молам, одговорете ми како вие го чувствувате тоа локалното и националното, таја, условно да речеме, скопјевизација. Па нивав... Ве обтеварува ли тоа? Апсолутно не. Од првиот ден на создавањето на Тера. Тера е со дата и место на формирање во Битола и до крај останува на својата определба да биде препознатлива како битолски производ, како битолска телевизија, како бренд на градот Битола. Ние имавме во неколку наврати, ретко сум зборувала за тоа јавно, можност понудена, отворена понуда, да станеме национална телевизија, седиштето да го префрлиме во Скопје, заради капацитетите кои што ги имаме со останување на едно студио тука во Битола. Та една или две понуди никогаш не ги прифативме, заради тоа што Тера ќе си го изгуби својот
вистински идентитет и ние сме такви какви што сме, токму заради тоа што сме тука и затоа што за фокус ги имаме локалните приказни, нови луѓе кои што живеат тука и тера добри 15-16 години со националните вести нема голем допир. Тоа беше една наша уредувачка одлука направена уште тогаш, токму заради тој недостаток на децентрализација или доминација на настаните кои што се случуваат и тогаш и денес главно во главниот град. Има одредени причини заради тоа што тие настани треба да се случуваат таму, меѓутоа не секогаш. Македонија е многу мала и лоби групите на одредени градови, некаде се посилни, некаде не. Битола, за жал, ретко имала луѓе кои што умееле добро да лобираат за Битола, надвор од Битола, зборувам, не во Битола. И ние тоа место некако си го зачувавме за себе и сметавме дека ќе бидеме добри лобисти за градот, да понудиме производ кој што ќе има препознатлив знак дека тоа доаѓа од Битола. Е сега, дали гледачите тоа го препознаваат? Мислам дека го препознаваат. Дали тоа луѓето во стручните кругови, па и новинарските го препознаваат? Мислам дека го препознаваат. А јас само едно прашање го поставив на 20 годишнината на Тера и тоа повторно преку социјалните мрежи. А тоа беше, каква ќе беше Битола ако ја немаше Тера? Тера останува битолски производ и останува тука каде што е, без никакви аспирации или апетити дека ќе трча по големите имиња, во големиот град, по големите улици, за големите настани. Тие за нив се совршено големи, а за нас не значат многу. Ете, тоа е нашата некоја си уредувачка политика која што ја форсираме сиве овие години. Дури и на поканите интервјуата да ги правиме тамо во Скопје, со некои значајни личности, најчесто од шоу-бизнисот, па некогаш и од политиката. Не, ние велиме, имаме студио тука, так. Па сите сте добредојдени да бидете кај нас. И нас ни е драго што доаѓаат. Тоа е начин да покажеме дека имаме капацитет да бидеме добри, професионални и да одговориме на поставените задачи. Јас ви посакувам да и натаму бидете бренд. Благодарам. Не е битно каде сте, тие ќе ви доаѓаат, како што мене ми беше задоволство да дојдам. Јас ви ја кажав таа приказната со секирата, таа е полска поговорка, многу, ми се да многу убава. И пред неколку месеци официјално прочитав дека моето некогашно супер радио, сега е на синот, беше прогласено преку Советот за најслушано радио локално. Значи, по официјално мерење на Советот за радиодифузија. И јас тука видов дека, ја видов приказната за секирата, дека јас го сменив се чивото, најверојатно некој друг веќе отворил нов циклус и ќе прави или нова секира, или ќе смени нешто во позитивна смисла. Продолжите напред. Пред вас е иднината, тие разлики се избришани дефинитивно во новинарството. Она што вие сега го правите, или Супер Радио го прави, во истиот момент е и во Лондон, и во Сидне, и во Нјујорк. Навистина е светот глобално село. И тука нема ништо повеќе што е локално, и универзално, и национално. Се е во исто време и универзално. Ви благодарам на убавите зборови, ви благодарам и на гостувањето и до нашата следна прилика за средба. Овој пат се надевам во Охрид. Ви посакувам се најдобро. Благодарам што имав прилика да ви бидам гостин.